За љубовта, за искушението. Чаша црвено вино, доказ за страст. Еве неколку причини зашто виното го подобрува вашето здравје. Листата на придобивки од виното е навистина голема, секако доколку се консумира во мали количини. Докторите препорачуваат да се пие по една чаша вино дневно, бидејќи преминувањето на оваа граница може да се одрази негативно врз здравјето. Следуваат неколку бенефиции кои ќе ги осетите доколку редовно пиете умерена количина. Ја подобрува меморијата. Едно истражување направено на лица постари од 70 години покажало дека оние кои пијат по една чаша вино дневно паметат повеќе од останатите. Исто така, докторите објаснуваат дека тоа спречува згрочување на крвта и го намалува воспалението на крвните садови. Помага при согорување калории. Праксата покажува дека луѓето кои пијат вино редовно имаат помала телесна тежина од оние кои го консумираат ретко. Докажано е дека испиената чаша вино може да го натера вашето тело да согорува калории цели 90 минути. Го зајакнува имунитетот. Една британска студија вели дека љубителите на виното го намалуваат ризикот од инфекција со бактеријата хеликобактер пилори, која може да предизвика гастритис, чир или рак на стомакот. Исто така, помага при заштита од трујење со храната, како на пример салмонела. Заштитник на женските јајници. Една чаша дневно го намалува ризикот од рак на јајници за 50%. Научниците веруваат дека ова се должи на антиоксидансите кои ги има во виното, а кои имаат антиканцерогени свойства. Ги зајакнува коските. Во просек, луѓето кои се редовни консументи на вино имаат поголема коскена маса од оние кои не го консумираат. Алкохолот го зголемува нивото на естроген, хормон кој го забавува разронувањето на старите коски. Црвеното вино спаѓа во сортата вина направени од темно грози. Сега ви ги представуваме 8-те најпознати видови црвено вино. Сирах или Шираз. Најпознати места каде што се одгледува лозјето за производство на ова вино се Калифорнија, Австралија и познатата винска долина на Рона во Јужна Франција. Виното има вкус на црни плодови како црна рибизла, а неговиот прекрасен вкус не е само поради овошјето од кое се прави, туку многу придонесуваат и дабовите буриња каде се чува. Ова вино најдобро оди со пилешко, телешко, дивеч и разни видови чорби. Мерлот. Лесно и пивко црвено вино, кое може да го консумирате со секаква храна. Најпознати региони за неговото производство се Италија, Романија, Калифорнија, Чили и така натаму. Има типичен вкус на сортно вино со мирис на црни цреши, сливи и билки. Каберне совиньон. Едно од светските најпознати и најдобри сорти вино. Најприкладно е да се консумира со црвено месо. Грозјето за неговата подготовка расте на сите типични места за одгледување темно грозје како Франција и Австралија. Во неговиот вкус се чувствуваат тонови на ванила. Пино нуар. Едно од најблагородните црвени вина. Ова вино е потешко за одгледување и за производство, а ретко се меша со други вина. Одлично оди со лосос на скара, пилешко, јагнешко, како и јапонски јадења, особено суши. Најпознати региони за производство се Франција, Австралија, Нов Зеланд, Калифорнија и Орегон. Има овошна арома на цреши, јагоди и сливи. Во чест на меѓународниот месец на чоколадото, еве неколку интересни факти за патот на чоколадото, почнувајќи од какаовите дрва па се до чоколадите во продавниците. Чоколадото се добива од плодови кои растат на какаовите дрвја. Овие дрвја успеваат во топли и врнежливи региони, во близина на екваторот. Потребни се 5 години за дрвото да созрее и уште 5 години за да се добијат зрели плодови. Какаовите дрвја можат да даваат плодови во период од 30 до 40 години. Секој плод за какаовото дрво има големина на топка за рагби и може да содржи до 50 зрна какао. Потребни се 4 зрна какао за да се направи 28,35 грама млечно чоколадо и 12 зрна за да се добие истата количина темно чоколадо. С
Според податоците на Американската алијанса за шекер, американците најмногу купуваат чоколадо за празникот Свети Валентин. Швајцарија пак е земја во која најмногу се јаде чоколадо. Европа е полна со љубители на чоколадото. Во доцните години на 18-тиот век во Мадрид, Шпанија, секоја година се консумирале околу 544 милиони килограми чоколадо. Денес, според Калифорнијската академија на науките, 15 од 16 водечки земји во консумирање чоколадо се европски држави. Неколку коцки чоколадо се добредојдени за срцето. Во истражување направено од 2010 година се покажало дека луѓето на возраст помеѓу 35 и 65 години кои консумирале чоколадо имале понизок крвен притисок и помали шанси за срцев удар во споредба со оние кои не консумирале чоколадо. Дали чоколадото е афродизијак? Научниците се уште не го докажале ова. Познато е дека во Мексико и во делови од Централна Америка за време на свадбите биле разменувани чоколадни напитоци. Легендата вели дека Казанова јадел чоколадо за да го подобри својот љубовен живот. Но се уште нема научни докази кои би го потврдиле ова својство на чоколадото. Љубовта представува најголема светлина во животот на луѓето. Секој од нас знае дека таа го зголемува квалитетот на нашето постоење. Расположени сте за малку романтика? Погледнете ги најромантичните сцени на сите времења, од кои срцето ќе ви затрепери, душата ќе ви се исполни. Незаборавната сцена кога Роуз и Джек се пригрнати на клунот на бродот Титаник е историска и вонвременска. Ако ништо друго, песната на Селин Дион, My Heart Will Go On, ќе биде вечна инспирација за сочни бакнежи и топли преградки. Убавината во оваа сцена е страстниот бакнеж помеѓу главните ликови, а сето тоа е уште поромантично кога ќе земеме предвид дека нивната љубов траеше многу кратко. Hold on. Hold on. Keep your eyes closed. You trust me? I trust you. When Harry met Sally, дали тие некогаш ќе сватат дека се еден за друг? Кога Хари конечно ќе изјави љубов на Сали во вид на омаложувачки говор, во кој меѓу другото и кажува дека има брчки над нејзиниот нос, неговата лудост и симпатичност ќе направат цинизмот и неромантичноста кај гледачот да исчезнат. I love you. How do you expect me to respond to this? How about you love me too? How about I'm leaving? Doesn't what I said mean anything to you? I'm sorry, Harry. I know it's New Year's Eve. I know you're feeling lonely, but you just can't show up here, tell me you love me, and expect that to make everything all right. It doesn't work this way. Well, how does it work? I don't know, but not this way. How about this way? I love that you get cold when it's 71 degrees out. I love that it takes you an hour and a half to order a sandwich.
I love that you get a little crinkle above your nose when you're looking at me like I'm nuts. I love that after I spend a day with you, I can still smell your perfume on my clothes. And I love that you are the last person I want to talk to before I go to sleep at night. And it's not because I'm lonely, and it's not because it's New Year's Eve. I came here tonight because when you realize you want to spend the rest of your life with somebody, you want the rest of your life to start as soon as possible. You see? That is just like you, Harry. You say things like that and you make it impossible for me to hate you. And I hate you, Harry. I really hate you. What does this song mean? My whole life, I don't know what this song means. I mean, should old acquaintance be forgot? Does that mean that we should forget old acquaintances? It doesn't mean that if we happen to forget them, we should remember them, which is not possible because we already forgot them. Well, maybe it just means that we should remember that we forgot them or something. Anyway, it's about old friends. The first time we met, we hated each other. No, you didn't hate me, I hated you. The second time we met, you didn't even remember me. I did too, I remembered you. The third time we met, we became friends. We were friends for a long time. And then we weren't. And then we fell in love. 3 months later, we got married. It only took 3 months. 12 years and 3 months. We had this, we had a really wonderful wedding. It really was a beautiful wedding. We had this enormous coconut cake. Huge coconut cake with the tears, and there was this very rich chocolate sauce on the side. Right, because not everybody likes it on the cake because it makes it very soggy. It's particularly the coconut soaks up a lot of that stuff, so you really, it's important to keep it on the side. Right. Romeo и Юлия. Може би никогаш не сте помислили дека аквариумот би можел да биде романтичен, но за Ромео и Јулија, љубовната двојка, осудена на пропаст, тука беше првата и најромантичната средба која им се случила. Дали е романтичноста на филмот во саундтракот Kissing You или во неодоливата насмевка на Леонардо Ди Каприо, останува на вас да одлучите. Од моментот кога Ноа ќе се качи на панорамата за да ја покани Али да излезат со цел да ја го привлече нејзиното внимание, па се до моментите кога двајцата ликови ја сознаваат силата на нивната голема љубов, во поодминатите години ова е филм кој изобилува со љубов и романтика. Иако е навистина тешко да се избере само една сцена од овој прекрасен филм, сепак моментот кога Ноа и вели на Али, ако ти си птица и јас сум птица, е еден од најромантичните помеѓу многу. Now say you're a bird too. If you're a bird, I'm a bird. Гледајќи го лошото момче, Хит Леджер,
Како ја пее песната Can't Take My Eyes Off of You, може да го стопи секоја женско срце. Уште кога Леджер тоа го прави пред училиште, мудро избегнувајќи го обезбедувањето, сцената станува уште посладка. And I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Лондон знае дека Джейми е болна од леукемија и сака да ги исполни сите желби кои ги има напишано таа на низината листа. Тето важи преминување на граници и најголемата да се омажи во црквата во која тоа го направила низината мајка. You're acting like a crazy person. What's going on? Okay, right now you're straddling the state line. Okay. You're in two places at once. Everybody's dancing in the moonlight. Ова е времето на карневалите. А ние ве водиме на венецијанскиот карневал. Познатиот венецијански карневал трае се до празникот познат како Чиста среда, популарниот Марди Грас, а започнува 10 дена порано. Историјата на венецијанскиот карневал започнува уште од далечната 1162 година. Венецијанската република го победила Улрико, патриархот на Аквелија, и тогаш, за да се одбележи победата, започнала традицијата со колење бик и 12 свиња на площадот Свети Марко во Венеција. Оваа прослава станувала се повеличенствена и веќе во 1268 година за прв пат се забележува употреба на маски. Во 18. век венецијанскиот карневал го доживеал својот златен период. Богати млади благородници доаѓале во Венеција, како дел од нивната голема европска турнеја, за да уживаат во карневалот. Сликите на Франческо Гварди и неговите современици и дневниците на Джакомо Казанова биле најпознатите символи на тоа време. Во текот на 30-тите години на минатиот век, карневалот постепено почнал да исчезнува заради забраната што ја издал Мусолини. Во 1979 година, група венецијанци и љубители на Венеција одлучиле повторно да ја оживеат традицијата на карневалот. За неколку години, маскираните венецијанци станале символ на Венеција во земскиот период. Маските изработени за венецијанскиот карневал се уникатни. Најпознати маски се оние кои ги представуваат ликовите од италијанската комедија дел арте, како и познатите бели маски со дол клун, што всушност го представуваат докторот кој се бори против чумата. Денес изработката на маски во Венеција е посебна индустријска гранка. На здравје за денот! На здравје за животот, за успехот, за вас. Со љубов насликана од срце, јас сум Сандра Минова, вие гледавте Инспирација за живот.